практично ние сега преку телескоп ја набљудуваме Вселената. И сите небески тела, нели, што се наоѓаат. Да гледаме, да можеме визуелно да ги видиме сите тие небески тела, прво мора да разјасниме што е Вселена. Северница е најсветла, но не. Сириус е најсветлата ѕвезда. Сега ќе ги побараме. Ова е Хидра, денеска ја спомнавме Хидрата, се сеќавате? Да. Видете како личи на Хидра. Значи, според обликот се дадени и имињата. Ова е Херкулес, и таа ја видовме во планетариум, се сеќавате? Ова исто Орион ми е позната, така? Да, го видовме во планетариум. Ја видовме, видете, во планетариум. И малата, ова ви е која? Големата, еве ја, големата кола или големата, како ја нарекуваат уште? Мечка. Погледнете ја, зошто кола? Затоа што баш личи на кола, еве ја као колата, тука покажано беше како има сено, еве ги вкупно, нели, седумте ѕвезди кога ќе ги изброиме. И секогаш, нејзе каде ја наоѓаме? На? Еве ја сега, која е ова? Малата мечка, секогаш се во созвездието на ѕвездата Северница. Значи, сега ние го гледаме северното небо. Така? И така. Зошто нема на Меркури, Венера живот и на останатите? Затоа што таму нема кислород. Друго? Меркури и Венера се премногу блиску до Сонцето и е многу жешко, а другите планети се многу далеку од Сонцето и температурата е Така, ево. Земјата по ред во сончевиот систем? Таа е трета. Трета. Како уште се нарекува планетата Земја? Кажи. Зошто се нарекува сина планета? Зошто? Бидејќи повеќето има вода. Така, отколку копно. Отколку копно, само 30 проценти има. Значи, така, е копно, 70 е земја. Е, сега, ова ви е прикажана планетата Земја, ова е јужниот пол, ученици, тој се вика Антарктик, а инаку, како се врти Земјата? Од запад кон исток, така? И ние се вртиме заедно со неа. Сега ќе го најдеме нашиот континент, каде се наоѓаме ние. Овој континент се нарекува Јужна Америка. Ова е Америка. Сега ќе ја вртиме да си ја најдеме Европа. Така е, сега ова е Северна Америка горе, гледате? Но сега ќе одиме кај Европа, да ја видиме и нашата, нашиот континент. И точно ќе ја покажеме. Австралија. Да, ова е Австралија. Ова е Азија, најголемиот континент. И сега уште малку одиме да ја видиме, еве ви го континентот Европа, каде што и Македонија се наоѓа. Е, гледате оваа мала тука точка. Тука се наоѓа нашата татковина Македонија.